25.000 денари денеска легнаа на сметка на малиот Петар Николов како помош за негово побрзо лекување во странство. Хуманиот гест го направија вработените, учениците од Основното училиште Раде Кратовче и родителите кои се приклучија кон акцијата „Дарувај од срце“ преку одржаниот ревијален натпревар во чест на малиот Петар, за тој да може успешно да го продолжи своето лекување, со надеж дека ќе оздрави и како и неговите врсници ќе ужива во своето детство. Ги уплативме хуманитарно собраните пари од ревијалниот натпревар што се одржа во спортската сала „Свети Кирил и Методи“. Пошироката јавност и кочанската јавност знаат за што се наменети парите. Нашата цел беше и успеа целта, значи победи малиот Петар, беа собрани 25.000 денари. Трансакцијата, значи парите се веќе легнати на нивната сметка и се надеваме за негово поскоро оздравување. Сите заедно направивме еден хуманитарен настан, значи од посетата на сите граѓани многу сме задоволни. Целта е задоволена, значи се уплатени средствата, како што рече директорката. Исто така, значи, направивме добро дело, благодариме на сите граѓани и исто така и малите деца, значи, ги поттикнуваме да направат и да продолжат со хуманитарните акции. Ревијалниот натпревар се одигра во понеделникот во спортската сала на Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“, во која учество зедоа наставниците и родителите во кошарскиот дуел, кој заврши со нерешен резултат. Потоа следуваа музички ритмички точки од учениците кои направија забава за која долго ќе се зборува. На концертот си поминавме многу добро, значи настапивме со ритмичка точка и во воведниот дел. Беше интересно околу спремањето на концертот. Сите заедно соработувавме, си помагавме едни на други. Ревијалниот натпревар е само дел од манифестациите кои градот Кочани со своите институции ги организира за помош на болните и социјално загрозени.